Добар ден, ученици! Јас сум Весна Калајджиевска, наставник во Основното училиште Гоце Делчев од Могила. Во рамките на оваа училница ќе ја разгледаме наставната содржина множење и делење цели броеви или децимални броеви со степен со основа 10 и степенов показател позитивен или негативен цел број. Од темата број и решавање проблеми. Цели на овој наставен час е ученикот да ја препознава еквивалентноста на 0,1 и 10 на минус прва, 10 и 10 на прва, да множи и дели цели броеви или децимални броеви со степен со основа 10 и степенов показател било кој позитивен или негативен цел број. Најпрвен ќе разгледаме за степени со основа 10 со позитивен степенов показател. Во табелата некои декадни единици се запишани како производ од исти множители и како степени со основа 10. Да ги разгледаме. Декадната единица 100 е запишана како производ од 10 по 10 или тоа запишано како степен е 10 на квадрат. Декадната единица 10.000 е запишана како производ од 10 по 10 по 10 по 10 или како степен 10 на четврта. Декадната единица 100.000 е запишана како производ од 10 по 10 по 10 по 10 по 10 или како степен 10 на петта. И декадната единица 1 милион е запишана како производ 10 по 10 по 10 по 10 по 10 по 10 или како степен 10 на шеста. Воочуваме дека бројот на нулите во декадната единица е еднаков на показателот во нејзиниот запис во вид на степен со основа 10. Сега ќе разгледаме за степени со основа 10 со негативен степенов показател. Во табелата некои децимални броеви се запишани како производ на еднакви множители и како степени со основа 0,1 или 10. Даден ни е децималниот број 0,01 или тоа ни е еднакво на 1/100, запишан како производ ќе биде 0,1 по 0,1 или тоа ќе ни биде еднакво на 1/10 по 1/10, запишан како степен 0,1 на квадрат или тоа ни е еднакво на 1 врз 10 на квадрат или тоа е еднакво на 10 на минус 2. Другиот број ни е 0,001, односно 1/1000. Запишан како производ ќе биде 0,1 по 0,1 по 0,1 или тоа ни е еднакво на 1/10 по 1/10 по 1/10. Запишано како степен ќе биде 0,1 на трета, тоа е еднакво на 1 врз 10 на трета или 10 на минус трета. Нареден број е 0,0001 или 1 врз 10.000. Запишан како производ 0,1 по 0,1 по 0,1 по 0,1. Тоа е еднакво на 1/10 по 1/10 по 1/10 по 1/10. Запишано како степен ќе биде 0,1 на четврта, еднакво на 1 врз 10 на четврта, еднакво е на 10 на минус четврта. Воочуваме дека степеновиот показател во записот како степен со основа 10 е еднаков со бројот на децимални места по запирката во бројот. И дадени се тука два примери за запишување на ваков начин. Сега ќе разгледаме примери за множење. Прв пример, 2,3 по 10 на квадрат. 10 на квадрат можеме да го запишеме како 100, значи ќе биде 2,3 по 100 еднакво е на 230. Втор пример, 508 по 10 на минус 2 еднакво на 508 по 10 на минус 2 го запишуваме како децимален број 0,01 и тоа е еднакво на 5,08. Трет пример, 5,32 по 10 на 5 еднакво е на 5,32 по 100.000 или тоа е еднакво на 532.000. Четврт пример, 5,4 по 10 на минус четврта еднакво е на 5,4 по
0,0001 или тоа ни е еднакво на 0,00054. Пробајте да ги решите следните примери сами. Примери за делење. Прв пример, 289 поделено со 10 на квадрат, тоа е еднакво на 289 поделено со 100, односно тоа е еднакво на 2,89. Втор пример, 305 поделено со 10 на минус прва, тоа е еднакво на 305 поделено со 0,1 или тоа ни е еднакво на 3050. Трет пример, 240 поделено со 10 на трета еднакво е на 240 поделено со 1000, тоа е еднакво на 0,24. Четврт пример, 25,8 поделено со 10 на минус втора еднакво е на 25,8 поделено со 0,01 или тоа ни е еднакво на 2580. Пробајте да ги решите следните примери сами. Пријатна работа!